Доброви ден, почитувани гледачи на телевизија Нова, уште една отворена попладневна програма наречена информација точна и навремена или ИТН. И така натаму дојдовме и до една емисија што посебно ми е задоволство затоа што имаме навистина андерграунд емисија денеска, на мое посебно задоволство, нешто што се нарекува македонска рок енциклопедија, нешто што ја вброи меѓу оние капитални дела што секој треба да го има во својата лична библиотека, а посебно за рок поданиците. Понатаму ќе зборуваме и за нешто што се случи како промоција на албум. Станува збор за една група што постои повеќе од две децени, а свират металкор, нешто што го тие самите го донесува во Македонија, единствен бенд Смат. Ќе не бидат во студиото на телевизија Нова, а за старт Тошо Филиповски, нешто што се нарекува и публицист, и новинар, и музичар, и колекционер, и влюбеник во рок музиката, односно панкер. Панкер по животно предолба, да. Тој ни е веќе во студиото на телевизија Нова, но за старт хитот на неделата Нина Јанева и ова е крај. Ова не е крај, ова е само старт на ИТН. Бидете со тебе Нова. Кажа, молчејки, немам веќе што да барам овде. Сите наши спомени, заборав ги потопи, се заборави. И без да трошам тон енергија, што немаш храброст да го кажеш ти. Ова е крај, собирам се, одам се, губам, не ми уплашен, те оставам во твојот свет. Ова е крај, повеќе нема да се трудам, се што дадо ветер однесе. Сме минале радости, океани, горки сози, но за нас сега доцна е, доцна е. Нема веќе доста беше, доста е. И без да трошам тон енергија, ќе нема да се трудам,
лансираме спомени. Спомените се тука за кога станува збор за една рок енциклопедија и воопшто да напишеш една македонска рок енциклопедија, навистина треба да посветиш многу и мемоари и спомени и да бидеш дел од таа рок музика и да поминат цели 6 години да ја издадеш. Добре даде и добар ден на мое посебно задоволство што сте тука, Тошо Филиповски. Добре ве најдов. Да, во принцип треба да веројатно како и секоја друга работа, за да ја направиш квалитетно и онака како што треба, треба да ја сакаш. Цел живот од кога паметам за себе сум на некој начин вклучен во... Ја сакам рок музиката, меѓутоа таму уште средината на 80-тите сум дел од сцената на различни начини, од секојаш ме интересирало се и се што. Значи, и како пејач во еден маргинален, не толку важен бенд, подоцна издадов фанзин, значи тоа е едно списание за музички фанови, за одредена целна група, панкерско списание. Ајде да речеме тешкото, тоа е некаде крајот на 89-та. Предходно подоаѓањето, враќањето од војска се вклучив активно во некои обиди за организирање и за формирање на студентски културен центар, нешто што Скопје и Македонија се уште го нема за жал. Потоа следува радиоемисии од Младинско радио Клуб 100 во Орце Николов, Студентско радио Канал 103, Радио Равел, во меѓувреме Тротоар списанието, бев уредник во друго едно град списание, пишување за студентски збор Младински Младворец, Джоинт, Метро и така натаму. И така натаму за некаде 94-та започнав една авантура наречена телевизија со емисијата Досие на Сител телевизија. 97-ма чинам, крајот на 97-ма се префрлив на Телма телевизија, тогаш емисијата го смени името за македонската музика. Организирав концерти. Имам продавница за плочи, грамофонски. Ке зборуваме за сте, за овие моменти, да, посебно. Поентата беше дека сум клучен, значи на некој начин си давам легитимација за ова што сум го сработил. Сум активен дел од сцената на било кој начин, некогаш може би фронтално, некогаш позадински, меѓутоа тука сум, ме знаат сите оние кои што ја сакаат музиката, тука сум некаде до нив, пред нив, зад нив. Ке зборуваме за сите оно што е вашето минато лично и професионално, и ете и на приватен план. Мене ме интересира првиот момент, затоа што Тошо го немаше никаде. Од како излезе, од како се промовираше рок енциклопедијата, не можевме никој да допреме до Тошо Филиповски, а знаејќи дека тој има нешто како капитално дело за сите рокери и сите поданици на рок музиката, дека сака да бидат делот нивната емисија. И за да не биде оној момент, нели, дека електронските медиуми не биле така, имавте јавно враќање до сите нас. Да, абсолютно, се уште држат, тој да. Да, дека, ете, верувам, после ова интервју ќе кажете дека не, телевизија нова е тука, мегу оние што значи, после ова интервју, ќе ги набројам сите кои што пројавија желба медиуми кои што објавија за настанот, меѓутоа, да, да се извинам на сите оние кои што ме барат, едноставно се случи нешто што воопшто не ни знаев дека такво нешто, впрочем, влегувајќи во авантурата наречена енциклопедија на македонска рок музика, не знаев со какви се предизвици ќе се соочам. Тоа се разни падови, емотивни, психички, материјални, влегување во еден непознат тунел од кој што не знаеш на крај како ќе излезеш. И веројатно мислев дека празнењето ќе биде со на промоцијата, меѓутоа настана еден мал емотивен крах, значи буквално празнење. Да, ми рековте емотивно се испразнив. Да, се испразнив, не почувствував. Не очекувавте можност... веројатно и толкав голем број да бидат на промоцијата. Многу работи не ги очекував, многу работи се случува пријатни за мое задоволство, меѓутоа едноставно дента после тоа не почувствував потреба, немав психички не бе способен да зборувам било што. Сепак овде се работи за судбини од животни судбини на околу 2.500 луѓе, низ кои морав да поминам низ сите овие 6-7 години интензивно пишување. На крај ги извадив од мене, ги ставив на видело и стварно беше она некоја катарза. Готов, сега сум празен. Да, има и ваша лична судбина. Другиот ден ви беше роденден по промоцијата. Роденден е на вашиот син и заминување на син ви во Америка. Е, така, да, се измешаа некои приватни моменти. Така, некои случаи. За тоа не беше достапен.
Јас бев достапен, во наводници само. Едноставно не можев, се обидував неколку пати да вратам на повици, едноставно не можев да зборувам. Не можев, бев така. Да, но јас бев упорна и ето, да. Рок енциклопедија. Да, македонска рок енциклопедија, оние фактографски делови ќе ги кажаме во текот на емисијава, но мене ме интересира мотивот. Мотивот не првен. Кој беше оној кога ви кликна во музокот, а јас ова морам да го напишам, благодарејќи на сето на што го ставила, веројатно, сите тие бендови. А, вака се, ти се вратам две децении на назад, значи, конкретниот мотив, некаде 98-ма, вајда, летото беше ZZ Top, промоција на екс-југословенската енциклопедија на мојот пријател Петар Јанјатович, познатиот српски новинар. Меѓутоа, тоа беше еден иницијален момент. Супер, сите очекувавме таа енциклопедија на од некогашните југословенски простори прва. Сите се радувавме, меѓутоа она од една страна се радуваш, од друга страна чекај, вртиш македонски бендови, бараш и гледаш Леписол, Мизар, Архангел, неколку од нив споменати. И му реков на Перо, Перо, ова е супер како иницијатива. Еден убав ден, здравје и Македонија ќе има ваква енциклопедија. И тоа беше нормално да се очекува. Мислам, ова не е ниту топла вода, измислување. Секоја нормална држава која држи до себе, која има свој идентитет културен и го почитува трудот на генерации и генерации луѓе кои што влијаеле за создавање на тој идентитет, на ваков начин или поинаков сличен, ги забележува тие судбини, кариери на бендови, остава некаков пишан трак за минатото. Значи, беше само прашање на време кога и Македонија ќе има своја енциклопедија, ќе им одаде почит на сите тие јадници и јадници. Значи, јас споменав овде 2.500 луѓе, но ова е само иницијална каписла за многу други проекти кои што ќе следуваат. И ова не е конечно. Значи, нуркајќи, копајќи, истражувајќи и втори, трет. Значи, и може би понатаму, ако послужи здравјето и некои други. Меѓутоа, во план се издавање на некои други со сличен габарит и со таква тематика која што се занимава со историјата на македонската рок музика. Рок музика, ќе споменам и малку ќе те поправам, не е андерграунд, не е андерграунд централното место. Не, тоа е само... Не, мислав емисијата е добро, бидејќи рок музиката во најширока смисла на зборот. Внатре имаш и джез бендови, world music, значи точно и напоменав поп музика, фолк, шлагери, фестивали, она што мене не ми интересира, со сета почит кон луѓето кои што создавале таа музика, меѓутоа сметам дека не сум соодветно им во тие музички правци за да можам да земам да пишувам таква енциклопедија. Тоа го оставам на некои други колеги кои што многу повеќе ја следат. Така да, да, има неисцрпно е богатството за македонската рок музика. Оставиле големи, големи дела авторите од 63-та па наамо. И ова верувам ќе ги размрда. Сега, ако зборувам и за проблемите, ги имаше мал милион. Во процесот на пишување, ненамерни, значи никој не ме одби или не сакаше да биде делот приказнава. Меѓутоа, недовербата кај луѓето дека едно вакво капитално дело може да се појави и да го представи она што тие некогаш пред 20, 30, 40, 55 години го работеле и дека ќе остави некаков страх, не ги доволно мотивираше дека, ете, треба тие самите да нурнат малку во своите подруми или тавани, да ги издадат скриените фотографии, скриените сеќавања, да ги разработам, да ги разгледам, така да малку ми е отежна работава, малку поспоро идеше таа комуникација, меѓутоа, така, оние што ме знаат, знаат дека не се откажувам. Нешто кој ќе започнам, само е прашање на време кога ќе го реализирам. И најетот ме фати, затоа што, повторно, милион проблеми. Две децении идејата, тоа го споменав, значи, некаде 98 година, и тој прв период ја никогаш не се откажав од таа идеја, меѓутоа, соглед дека никој никогаш ова не го работел, немаш некој репер по кој ќе се одгледуваш како се тие постапки следуваат. Што е, што треба прво да направиш, второ, трето, параметри, критериуми. Започнавме како тим, некои луѓе се откажа, имавме идеја прво да обезведиме средства за да се направат истражувања, кој што е и најтешкиот дел од целата приказна.
да се уснимаат и јадници луѓе, да се влезет во универзитетски библиотеки, да се... Е, кога тие се откажа? Почетокот ме интересира исто, затоа што... Кога тие се откажа, тоа беше некаде пред 10 години. Значи, отприлика пред 10 години реков, е, вака не ја била приказнава, одам сам. Вака не се договорим. Односно, ако сакате, одиме заедно, меѓутоа не на овој начин, ние пишуваме, ќе ја сработиме приказнава, самоинициативно, оној момент кој ќе дојде време за печатење, тогаш ќе бараме поддршка. Тргнав во приказната и траеше десетина години, затоа што го кажав на почетокот и на приватен план и вака работиве не одат секогаш како што се замислени. Значи, смислуваш критериуми, критериумите после 6 месеци отпаѓаат, одново повторно започнуваш, влегуваш и истражуваш во универзитетска библиотека една година, па си заборавил, па еде уште една година, па започнуваш интервјуа со луѓе, па шеташ по градови. Тоа е процес кој што трае. Да, и велите на почетокот воопшто немаше интереси од самите рок-бендови, стимале некаков прашалник, или во форма на прашалник. Тоа го заборавив, да, ја мислам дека тука ќе биде многу поедноставна приказнава, пушти, нели, сега се 97-ма немаше компјутери, немаше комуникација таква, социјални мрежи. Денес е многу поедноставно, меѓутоа најдов на некој блок од бендовите кои што да, во ред го примив. После 6 месеци, оу, заборавив да го разгледам, после една година утре ќе го разгледам, после 2 години дај ми уште 6 месеци ќе биде и видов дека нема, едноставно многу малку одговорија, па започнав со договарање на тета-тет средби, патување по градови. И тоа траеше, договарање, преговарање. Што ве држаше во тие моменти? Да не се откажете. Инатот. Значи, инатот. Сите оние удари под колено, над колено, кои што ги трпев во ребра, вамо, наму, па дури од институциите, нема зашто да не споменам. Значи, упорно последните 6 години аплицирав на конкурси од Министерство за култура и упорно бев одбиван. И упорно им велев да, убаво, еден ден, некој веројатно ќе се свести дека треба ова да се подржи, ама ја ќе истуркам приказната без вас, со вас, се едно. Ако знаете да се приклучите, супер, ако не знаете... Колку сме, толку повторно. Сме, токму сме. Така да, сите тие ме ојачува. Ке биде како подршка од Министерство за култура, затоа што минатата година се обидовте да направите една трибина, повикувајќи го Министер за култура. Тој вете некои работи, но не знаеме се уште дали... Јас се уште сум оптимист. Значи, се уште сум оптимист со ова постава на Министерство за култура, дека не за ова дело конкретно, бидејќи ме интересираат многу повеќе работи. Воопшто, генералната состојба на македонската рок сцена треба многу да се напреди, да се подобри, да се дојде до еден стадиум на креативна индустрија, односно музичка индустрија, да функционира сама за себе на пазарни основи, а не на начин на субвенции, како што многумина се обидува и погрешно да ме претолкуваат со таа трибина која што организирав. Значи, јас сум против субвенциите, а сум за вложување на државата во создавање на инфраструктура, на поврзување на нештата за создавање, за крајен резултат, креативна музиката како креативна индустрија и производ кој што може да функционира сам по себе. Тоа е возможно во нашите, секаде е возможно, особено во нашето блиско окружување, тоа функционира и тоа одлично функционира во повеќе држави. И треба само желба и да се согледаат сите идеи и да се разработи. Затоа го поддржувам Министерството за култура во желбите, не и во начините на кои што некои постапки ги направи. За жал, денес чув некои информации дека може би ќе се менува и Министерот за култура, што да, онака ми падна чудно, затоа што пурноденото решение е далеко од културно решение или можно за решавање, иако ете, пред време да не кажуваме за некој што не го познава, меѓутоа, по однос на бекграундот, мислам дека не е некое идеално решение. Ова постава беше идеално решение, иако имавме проблеми во овие неколку месеци, сепак мислам дека можеше да се најде, и се уште сум оптимист, разбирање и структурално да се решат проблемите. Не е парцијално со отделење на 100, 200, 500 илјада, па и 100 илјади евра на одредени субјекти. Не, треба поинаку да се решат... Да, вие јавно ги повикавте, нели, дека некој мал дел се одвил... Па, за ова, да, меѓутоа, одма ја тргнав приказната, не ми е мене толку до енциклопедијата, бев убеден и сум сигурен дека до крај ќе ја истуркам и ќе ја истуркав приказната. Не беше толку личен моментот колку што беше на многу мои колеги музичари. Ја не сум музичар, меѓутоа еве луѓе кои што заедно ја создаваме сцената, највеќе тие, јас ја следам нивната работа. Значи, беа на некој начин ајде да не го употребам зборот понижен, да не го употребам зборот понижен, меѓутоа не соодветно третирана нивните идеи, нивниот квалитет.
А највеќе проблемот го наоѓам во несоодветната комисија која што одлучуваше по однос на тие музички. Значи, ќе се вратам на таа трибина првата, која што ја спомнавте, која што организиравме со министерот, кај што разговорот беше, значи, во ред наследени односи од претходната, наследени закони, сето тоа, меѓутоа она му кај што може да се интервенира, да се интервенира, особено во тие комисии кои што до сега беа неквалитетно одбрани. Значи, во случајот чинам дека тројца луѓе од со бекграунд од класичната музика одлучуваа за проекти кои што се од урбаната култура, што по нас беше едноставно неодржливо. Значи, инсистираме и понатаму за било кој еден конкурс, значи урбаната фела, ајде да не го употребувам и рок терминот, а од урбаната фела мора да бидат застапени луѓе во тие комисии и критериумите кои што ќе за кои што подоцна сум сигурен дека ќе нема реакција ако произлезат од самата фела, од самата бранша, дека ќе нема толкави негодување. Ајде да се вратиме на хубава тема. Да, Македонска рок енциклопедија не се издава секој ден, па да зборуваме за неа. Нели овие теми се горливи, верувам ке има подобри времења. Со тоа што, извини, јас те опоменав дека не ми даве толку простор за зборување, секогаш сакам да зборувам на темата македонска рок музика. Но добро, така, кога говорите така како што е, не ве прекинувам, да. Еве што рекоа некои од тие што беа дел од промоцијата, музичарот Владимир Петревски Картер смета дека тоа што имаме музика значи дека имаме корени, а без музика не може да има и народ. А во музиката точно се одразува целото наше живење, ваква енциклопедија ги запишува тие моменти за да останат заедина. Музичарот Петар Георгиевски ка ми каза имаше некои моменти не било достоинство на промоцијата, односно не била, не знам, доволно звучана, доволно осветлена во тој момент. Перо се разбравме, да? Мислам се чувме во секој случај добронамерна и таа забелешка. Дело на македонската рок антологија во музиката и заслужува многу поголемо внимание. Во тој дел дека заслужува многу поголемо внимание. Тоа е него професија и лајтот и ги разбира убави тие технички моменти и ја сваќам сосема добронамерна таа забелешка. Зошто треба ова капитално знање како сите останати, ќе ги прочитам, интересни ми беа коментарите, на вистина многу ги имаше и по социјалните мрежи и по некои нели интернет портали, дека на вистина ова му требаше на некој што ја сака оваа музика и што ја почитува и што некогаш и свирал. Вели, еј, се најдовме во енциклопедија, замисли, ние сме рок легенди. На вистина имаше некои такви моменти. Тоа е она што сакав, главната поента на енциклопедијата, да им одадам признание, повторно ќе кажам, не се чувствувам како музичар, да им одадам признание на сите тие луѓе кои ми инспирирале ни животот и кои што сметам дека као рок музичари ми го направиле животот подобар за своите 50 години. Така да ми беше задоволство да пишувам за нивните кариери. Зошто ова дело треба да се најде на во личните библиотеки на еден рок поданик? Ова не сметам дека треба да се најде само во оние што сакаат рок музиката, ќе бидам нескромен. Значи, давајќи еден пример на еден пријател од Црнагора кој што се зафати и изработи во помал обем, се разбира, енциклопедија на рок музиката во Црнагора. Ми го објаснуваше неговиот процес на работа, сакал да направи една брошура, црногорската рок сцена сепак е многу помала од македонската, сакал да направи една брошура, советувајќи се со пријателите, потоа се истражувајќи испадна по големо дело, меѓутоа некои пријатели академици му рекле као, пријателе, не правиш белетристика, прво треба да создадеш буквар, врз основа на кој идните генерации ќе создаваат романи, белетристика. Така да, нескромно не сакам да звучи баш така, меѓутоа ова треба да послужи како основа на сите идни понатаму генерации, како основа за она што го создавали нивните татковци, па и дедовци, имаме случаи, за да продолжат приказната и да не биде од нас почнува се, за помладите, односно за постарите со нас завршува се. Не, ова покажува дека македонската музика има еден континуитет, а рок музиката малку пократок од 63-та, музиката има многу поголем, се разбира. Символично беше одбрана 63-та? Не, не, тоа е она што успеав да го истражам и сметам дека тука некаде пред земјотресот започнуваат првите македонски рок бендови Безимени и Бисери. Значи, не можам точен датум да најдам, меѓутоа да, пред земјотресот се и двата бенда се формираат, започнуваат некои проби, сето тоа се случува катастрофално од земјотрес и веќе веднаш после земјотресот започнуваат и првите
концерти кои што ете и повторно и рок музиката влијае за подигање на моралот на тој скршен народ после трагичиот земјотрес. Значи самите бендови биле ангажирани во разни шатори, места кај што народот без кров над главата се собирал, ја правеле забавата и го кревале духот на народот. Влијаел рок-н-ролот за оваа држава и тоа како? Скопјанец кој не живеел, мислам, скопјанец кој не потекнува од Скопје, да, потекнувате од Кучани. Во Кучани имаше рок сцена или сте биле премногу мал кога сте се преселили? Па не сум бил премал, ја завршив средно, после средно војска и после војска дојдов во Скопје, значи од 88 сум овде во Скопје. Имало не многу голема, како и со сите градови од внатрешноста. Значи, интересен е моментот што веројатно многу повеќе биде застапено тоа во втората енциклопедија. Тие почетни пионерски години на создавањето на рок музиката низ Македонија не било само во Скопје, не се случивало тој бум само во Скопје. Меѓутоа интересниот момент е што малтене независно едни од друг, не знаејќи едни за друг, ги започнувале тие рок приказни. Значи Битола, Струмица, па и Кочани, Прилеп, не знаејќи еден за друг, односно знаејќи, нели, сепак, меѓутоа не комуницирале. Некако денес бендови од Скопје да патуваат, да свират секаде. Тогаш не било тако случајот. Во главно тоа било или локални, градски настапи, или регионални, во најмал ред, не знам, Пелагонија, не знам, Полок, па таму најчесто настапувале. Дури конкретно на 60-те започнува една се македонска експанзија, па започнуваат тие гитаријади, па бендови, не знам, од Скопје свират во Гевгелија, од Гостивар свират така. Од Кочани некој бенд? И од Кочани, како не? Секаде имало. Сеќавате на некој бенд? Абсолютно, Тенеси, значи, еден од пионирите исто. Тенеси? Тенеси, да. Тенеси 64-та, 5-та чинам дека започнува. Абсолютно. Ја не сеќавам на нив, ги знам луѓе во. Срека, живи и здрави се. Така ги знам, меѓутоа не се сеќавам да сум ги гледал. Иако Бетки Неџерти е веќе беа распаднати. Да, никогаш, ето, од 60-те години, првите рифови, што се вика, првите нели музики што сакале да ги слушаат, биле од Радио Луксембург. Ке ми кажете во предложение каде вие ги слушавте вашите исто втората љубов е винил плочи, така имате и своја продавница, но да видиме некои од видеата што ни ги донесовте, да, не знам сега дали ќе видиме видео запис од групата Балкан Експрес денешна на Новоградска. Мислам дека не е видео запис, мислам дека се работи за една моја емисија 96-та година, 50-та емисија на емисијата Досие. Да се викаше Досие. И јубилејна емисија и одлучивме за прв пат да направиме емисијата во живо со настап на бендови во живо кои што тогаш беа актуелни и чинам дека спомнавте Балкан Експрес, нивниот настап, да, тоа е Жане Монтажерка, колешка на Снежана Младеновска. Снежана Младеновска едната, другиот е Игор Василев, чинам Новоградска и се за третиот член. Заборавив, меѓутоа овде гостувате во една проширена постава со фагот, со дижириду. Поточно, еден инструмент, Ричард, мислам, се викаше, настапува со него. Интересен настап, еден од оние мене драги настапи на Балкан Експрес. Да погледнам, може? Се разбира. Thank you.
Да, Балкан Експрес или делот музичарите што денес се наракуваат Новоградска, Игор, така? Новоградска, Иго, да. Жане Монтажирка во една друга телевизија. Сега ми текна Виктор е Виктор. Актуелен член на многу скопски бендови, Андан, Мугер, Флугер, Свири, пред тоа Далтон, додуши и сега Далтон. Која година беше ова? Ова е 96 март месец. 22 години, точно. Да. Телефоните испишани се на вашите екрани, доколку сакате да поставите некои прашања до Тошо Филиповски, авторот на првата македонска рок енциклопедија. Ние тука во попладнината отворена програма на Телевизија Нова, информација точна и навремена. Денес ке имаме информации и точни, и навремени, и историја, и музика, и колку има панков, дека, затоа што вие сте многу повеќе вдубени во панк музика. И зошто панк? Па не знам, тоа од... Така и стартував мојот бенд панкерски од времето, меѓутоа не знам, тоа е љубов која трае од почетокот на 80-тите, како клинец. Веројатно тоа е некој израз на бунт, не знам. Револт, да бидеш поразличен. Имав среќа од мал да се запознаам со рок музиката и веројатно истражувајќи тука панкот ми дојде еден совршен медиум кој што може да ги изрази и моите размислувања или поточно не сум ја толку панкер колку што една гранка од таа панк музика генерално хардкор музиката е она што го започнав меѓу првите во Македонија, значи малтене актуелно со светските трендови почетокот на 80-те години започнав таа хардкор музика да слушам. Мојот прв бенд од 86-та и единствен свиреше таков хардкор звук, дури подоцна панкот како панк кој што го познаваат влезе во мојата меморија и можност за преслушување, меѓутоа ми остана ете тој надимак панкерот, иако нели нормално низ годините организирав и првиот панк фестивал јануари 92 го правев во Кодекс, дводневен култен фестивал на кој што настапија 13 македонски бендови и низ годините па работејќи низ медиумите, не знам, таа права моја љубов секогаш ги поддржував тие андерграунд бендови, особено панкерските бендови беа мојата слабост и ден денес, веројатно. Сте се обиделе никогаш да свирите? Не, пеев. Добро. Пеев. 86-та тоа траеше кратко, со еден мал реунион 92-та. Колку кратко? Па неколку месеци тоа е пред одење војска, значи некаде крајот на 86-та направивме, снимивме некој демо материјал во Кочани со пријателите. 97-ма замена војска, тие материјали 97-ма една три песни ги објави една издавачка куќа од Крагуевац, тогаш касетите и таа Do It Yourself сцена беше многу актуелна на просторите на некогаш Југославија и се поместени и тоа е прво поместување на еден хардкор бенд македонски на интернационална, ајде тогаш беше се Југославија, меѓутоа интернационална интернационално издание. Подоцна решивме 92-ра на тој фестивал кој што го спомена панк фестивал, ајде и ние да засвириме, еве да не видат и во Скопје. Засвиревме и толку, мене тоа не ме многу импресионираше затоа што знам дека не сум никаков вокал. Пријателите, па си знаев, да. Домашните, не, не, не. Сам си знаев сине... и имав други предизвици. Мене секогаш ме интересираат, многу ме интересираат работи кои што не се направени, а сметам да бидат дека треба да бидат направени. Затоа се често се префрлам се тоа во скопот на музиката, меѓутоа од една на друга нешто. Сега милион предизвици. А македонската сцена, за жал, има многу малку пишуван материјал, многу малку видеоматериал, кој што значи документирање на таа историја. Значи... Ајде сега, во македонска рок енциклопедија, што се може да видиме? Колку страници? 500 страници има, така, 2500 бенда? Без малку 500. И ми, да не се навеќа милион пати со оглед дека изодувам пат кој што никој не го претходно одел, немав некоја представа како сето тоа на крај ќе изгледа. Знаев дека првичната идеја... Не, да, имав та јасна слика на почетокот како немав, изгледа. Немав. Идејата беше да опфатам се што е можно, испадна дека тоа е невозможно, затоа што ќе ми требаат многу поголем број на страници од колку што првичните 300 кои што ги планирав, мислев дека ете со 500 бендови да направам биографии, ќе ги собере на 300 страници, испадна со тек на работата низ годините да се изфилтрираат некои критериуми што си ги задавав, па останав на 400, па на 300, па ајде 330, на крај испаднаа не 300 страници, испаднаа 470, приблизно 480 страници. Значи
цело време импровизирав, наметнував, си давав сам критериуми по кои што ќе се водам, си воспоставував некои правила кои некој може би ќе му се свиѓаат, некому не. Мене чинам дека се ворет, меѓутоа ете и ова емисија и се друго користам како апел да ми не да ме тапшаат по рамо као супер со милион суперлативи, туку да ми даваат сугестии за нешта кои што може би може да бидат и подобро направени во вториот том. Добро, постои втор, па и трет, па и четврти може би, така. Да, да, меѓутоа вториот и третиот и четвртиот. Сте видале дека ви недостасува во првиот. Ќе се разликуваат, така. Меѓутоа веројатно за едно 5 до 7 години и ова прв том и овој прв том ќе има свое реиздание со надополнети информации за бендовите. Значи ја немам намера да ги повторувам бендовите во вториот том, во третиот. Ова е затворена приказна до некое идно реиздание на ова, кај што ќе бидат апдейтирани, значи во овие 7 години информациите за оние бендови кои што се уште се активни или во овој период ќе бидат активни, за оние постарите доколку ископам уште некоја информација или некоја поинтересна фотографија, така да за едно 5 до 7 години ова ќе има реиздание поразлично од како ова. Беше реакцијата на музичарите што се се уште актуелни, што се уште музицираат, а се најдоа во за мене се тоа позитивни, дури ги чудеше на два дена пред пуштање во печатница, јас апдейтирав информации. Аха, не знам, ете, промоцијата на Бастион, чеке Бастион имаат сега издание на плочата, да го уфрлам и него, Steel Temple излегува албумот, да го уфрлам и него, кој информација и ред други, значи информации и дополнения, што во, не знам, март-април се случува, а ја ги уфрлав. Не им се веруваше едноставно. Да, последното нешто што го правев, што се сети во последен момент, иако не е целосно завршено, се извинувам на сите, е тој индекс, кој што е детален, абсолютно, со 2500 имиња. Меѓутоа, на крај се сетив да им побарам лична карта на голем дел од луѓето, ама физички не успеав за тие една недела, колку што има време да искомуницирам со сите 2500 луѓе, иако со голем дел искомуницирав. Па многумина реагира, дај ти ја давам лична карта, што ќе ти е лична карта, за да укапирам дека некои имиња се поинако имале, па тоа са анекдоти. Значи... Групата СМАТ ќе ни биде после овој разговор, исто гости во отворената попладнена програма на телевизија Нова, се најдоа во овој прв том. Абсолютно. Да. СМАТ се изворенен бенд кој што го знам од самиот почеток. А еден мал... Да развеселиме ситуацијата, иако е секако весела. Значи, не, па сигурно имавте како додавка тој Джоле, за тоа што... Ке го прашате Джоле каде се едуцираше музички. Добро, ке го прашам. Млад дечко, да, ќе го прашате и одговорот ќе биде веројатно, се надевам дека, помеѓу другите, нормално. А Джоле и Васко Бумбик, односно Васко Бернис Препаганда, некаде крајот на 90-те чинам беше тоа, беа даделки на мојот син. Значи, со оглед на обрските кои што ги имавме тогаш јас и сопругата, немаше кој да го чува син ми, кој што сега е 22 години. А ги знаев и Васко и... Всушност, кога се оформани СМАТ? И СМАТ и Бумбикс тогаш. И Бумбикс тогаш. И еден доаѓаше еден ден, другиот друг ден, по 2-3 сати, ке мене во куќа седеа, го чуваа син ми да не преи глупости, а тие се едуцираа од илјадниците цединја плочи што ги имам. Така да се јас со гордост ги нарекувам своји деца, сум горд, мислам, не сум им татко, меѓутоа сум премногу горд на она што го направија, како и на голем дел од, најголем дел од овие застапени во книгата, меѓутоа и Джоле и Васко ми са, орака, ги знам од мали, ги знам како растеле, како макотрпно, давале се од себе за да го направат ова што го направат и двата бенда сега, и Бернис Пропаганда и СМАТ се едни од највлијателните бендови на Балканот по однос на тие са различни жанровски, меѓутоа еве конкретно СМАТ бидејќи виат гости во тој металкор правец, беа едни од пионирите на Балканот и се еден од моментално најпочитуваните бендови на овие балкански простори по однос на тој вид на музика што слушаат. Да, плазмичен ред има, нели? Како се доаѓа годините и што се има, како биографија, нели, тоа е уште бендот? Еден момент кој што морав сам да го измислам. Со оглед дека какофоничната ситуација која владеела низ годините, несредеността на однос на нештата на македонската сцена, веројатно неукажувањето или неразмислувањето на бендовите по однос на своите имиња, како ќе се нарекуваат. Значи, многу ретко има брендирани имиња, од почеток до крај го употребува едно те исто име. Го испишува.
Значи, многу често бендовите, особено 60-те, 70-те, 80-те, особено е тоа 70-те, 80-те и 90-те симптоматично, во еден момент го запишуваат со кириличен фонд, во друг момент го запишуваат со латиничен, со кирилична транскрипција, латинична, зависи од потребите. И тоа е една страшна какофонија. И тоа ми ме стави една збунувачка ситуација како да ја подредам енциклопедијата, а инсистирав да бидат оригиналните имиња. Не сакав да правам компромиси да преведувам имиња. Тоа за мене е небулоза. И вака идат по азбучен ред, генерално, во секоја буква, прво се наредени на кирилично, а потоа на латинично, по абецеда. Малку е конфузно, веќе тоа морав да смислам некој начин, колку толку да биде прегледно, а од друга страна не смеев да бидам ригиден или по, само по азбука или само по абецеда да бидат наредени. Да ве вратам малку во минатото, може? Радио водител или телевизиски водител? И тоа што е тоа. Повеќе ви фали? И тоа е тоа, а не знам дали нешто сега ми фали. Не знам дали би се обидел повторно да се вратам на некој медиум. А се уште ова си... Што би му кажале на некој што сака да се занимава како музичко новинарство, да почне радио водител, телевизиски водител или фестивал за панк рок музика или да отвори продавница за винил плочи? Не, вака са. Ја само би можел да ги да упатам еден апел до децата да бидат малку по-креативни по однос на и повеќе да гризат. Значи, ова прашање ми го поставувале многумина, ама не знам да им го дадам одговорот. Значи, јас на овие години не би се враќал повторно на радио на телевизија. Мислам дека да имам што да кажам, меѓутоа не е поентата. Јас сега на децава, на тие генерации кои што имаат 17-18 години, да им организирам телевизијска емисија. Мислам дека иницијативата треба да појде од нив, самите да загризат, самите да појдат да тропнат на вратата, да, на вашата. Да, веројатно ќе одат инсирти од вашите да, емисии, од на вашата телевизија да тропнат на вратите или на било која друга телевизија да побараат термин. Не да очекуваат ние постаревија генерации повторно да се враќаме и да правиме емисии за 17-18 години. Еве ста која година? 96-та. 96-та. Пред 22 години. Беше тогаш тешко? А ја почнав емисијата 94-та. Значи, имаше веќе оваа емисија и мислам дека тоа беа во суштина на некој начин на таа генерација златните години, тогаш не само ова, малку пред мене стартуваше и Subway на еден телевизија кој што малку поинаков израз, меѓутоа повторно македонската музика имаше свое место таму, имаше безброј радиостаници кои имитираа македонска музика, неколку списанија се покренаа кои исто третираа, па други специализирани како тротуар, многу концерти настани, тоа беа, ми се чини, таа прва декада, ајде, цели 90-ти години на кревање на македонската музика и по мене ми се чини дека тие 90-ти години рок-н-ролот беше мејнстрим музика и музика број 1 во Македонија. Се друго беше во позадина, тогаш беше нормално помеѓу две телевизиски емисии да се пушти Лепи Сол. Сега не може Лепи Сол да ги слушам или Архангел, или Мизар, или било кој underground band. Трачери, Earl Grey ги гледаме, ова е нашиот портпарол ден. Миле Бошјаковски. Портпарол на влада. Портпарол на влада, значи сите почнале со рок-н-рол. Тоа е една посебна книга да видам така познати луѓе кои што денес занимаваат и со политика и со други сфери. Сосема различни занимања, меѓутоа во младите денови рок-н-ролот е бил нивниот животен избор. Прва плоча што сте ја купиле прва? Не можам да се сетам, меѓутоа јас знам да кажам дека за да собирам нешто, често како анекдота кажувам, прво бројам до 100 од било што сакам да собирам, па потоа почнувам да разговарам за нешто. Значи, веројатно прво собрав 100 плочи, па реков еј, оке, ја може да бидам колекционер на плочи. Па да разговараме за тоа. Значи, се ги имам околу 4000, така да веројатно сум ја купил. Сад знам дека едно од првите беше на пример синглица објавена 84-та година и по таа синглица на некој начин ми словенците викаат ми направи шуз в глава, ме удри во глава. Тоа е еден обскурен, а многу влијателен хардкор бенд од Словенија, Упорники без разлоги, Убер скратено. Синглицата објавена Италија, во Италија, 84-та и се вика Корпус Деликти.
по која што години подоцна ја крстив и мојата издавачка куќа и ден денес се што работам, работам како Корпус Деликти Рекорд. Значи тоа ме некој начин измести 84-та година од Колосек. И претходно... оваа енциклопедија е во издание на Корпус Деликти. Корпус Деликти Рекорд, секој кој претходно слушав и Азра и такви бендови, меѓутоа за ова знам убаво, се сеќавам кога ја добив и како ми се тресеа раците, а сега... А каде ги црпевте информациите? Кој ви беше медиумот? Порано било Радио Луксембург. Вие, од каде? Немало тогаш интернет. Ако живееш во мала средина, ја денес го кажувам како пример, одзема многу време, меѓутоа сакам повторно ја еден вид апел, а го кажувам поединечно на секој од младите бендови, кои што, за жал, живеат во време во кое што е тешко достапни да се појават на телевизија, на радио емисии, и за нив, впрочем, кога разговараме, као, зашто морам да се појавам на телевизија? Зашто морам во безврска емисија да се појавам, а кој што не ја третира мојата андерграунд музика? Е, мојот став беше вака. Ако на еден човек со твојата музика му го смениш животот, си успеал во својата порака, си ја пренел пораката и тоа е најголемата придобивка. Она што мене ми се случи, веројатно тоа е некаде 82-3 година, гледајќи ги тие емисии, живејќи во мала средина како што е Кочин, гледајќи тие тогаш југословенски емисии, сеќавам дека во една утринска емисија се појави сосема емисија која што не се занимава со музика, се појави прилог дека вечерта пред тоа во Сарајево свиреле Лајбах. Вау, емисија у која што не очекуваш, гледаш, не знам, Црвена јабука и каква не музика, наеднаш даваат прилог за Лајбах. Последната емисија ја гледав, чекај да видам што ново ќе ми изненадат, даваат еден гостување на еден обскурен бенд, Пандемониум од Холандија, се сеќавам убаво, хардкор бенд и уште толку ме здрави. Ова е, викам, она што ме интересира. Кај да дојдам до информации, почнуваш да истражуваш. Тоа е пораката што упатувам на децата. Мораш како бендови, како музичари, појавете се таму некаде во некое село, град, во внатрешноста, ќе има некој дете на кое што ќе му го смените животот. Верувате? Сега барем е полесно. Вие сте морале на потешкиот начин да дојдете до информацијата. Меѓутоа, се уште таа порака се пренесува, медиумите се уште силен, телевизиите. Можат да допрат до најмалото место. Не е она што вика дека социјалните мрежи и интернетот. Тука треба да бараш, ама ако не знаеш што да бараш, не можеш да најдеш. А овде директно можеш да видиш, да ти го отвори патот кон барањето, кон истражувањето. Подоцна, тогаш не можев да чекам само емисии, па започнав, имаше некои списанија, рок, джубокс ги купував од секојаш, па сум седел и сите адреси кои што стојат за било што, значи продажба на касети, да се разменуваме пријатели, ова на сите можни сум пишувал. Значи, да се уште ги чувам и тоа чувам, значи сите писма што некогаш сум и јадници писма. За билешки, па. Све, значи во војска која бев ми се чуди, а сите добиваа од мајка татко писмо, јас добив од цела Југославија касети, фанзини, дневно по 20-тина писма кои ми одржуваа во живот, мене тоа ме одржуваше во живот. Еве меѓу останатите реакции, реков ќе ги прочитам во текот на овој разговор, меѓу реакциите беше дека Тошо Филиповски е рок н рол. Тоа што ти благодариме во име на сите рок-н-рол влюбеници. Имаше и предлози од присутните да му се одложат на Тошо со песна што ќе напишат само за него, да. И зборевме за мотивот, нели, кога пред 6 години почнавте да работите на овој мега проект, како што веќе се согласивме сите дека е. Велите дека поимот рок музика го сваѓате како најширока смислена зборот и така сте сакале да им дадете почет на сите оние што дале некаков печат во македонската рок, но не само рок музика, тука се нели хип-хоп, метал, панк, електронска, поп-рок музика. И да докажете дека македонската рок музика ниту малку не е ни оскудна, ни сиромашна, туку е пребогата, за да се напише и втор, па трет, па дури четвртот. Да, ја се надевам дека ќе има многу повеќе томови. Ја само загребав, а се трудев рокот во најтесна смисла да биде најмногу застапен. Значи сите оние, ајде, во основата, во сршта рок бендови да бидат најмногу застапени. Во оние други жанрови кои што полаво се држат за рок музиката, world music, не знам, джезот, не знам, електронската музика, кои што имаат допирен сензибилитет, или денес го зборевме тоа, тие генерации од 90-те години, не можев да не ги споменам, сет, иако се джез или Xavier Acid, електроника, ние заедно живеевме у 90-те. Се беше тоа рок-н-рол. Заеднички излегувавме, заеднички се дружевме, заеднички одевме на концерте. Неј се, истражувајќи, сватив дека секоја од овие сцени заслужува посебна енциклопедија. Пребогати се, хип-хоп сцената
опфатена со 2-3 бенда, страшно богата и со дискографија и со бендови, мислам, тоа заслужува хеви метал сцената. Пребогато. Ја само загребував по површината. Има уште многу сега, да се работи. Сега, не сега, последниве години сте нели собственик на продавница за винил плочи. Што ви ја грее душата? Што ќе си речете ова е добро поминат работен ден? Барем еден да влезе во продавница веројатно и да се интересира не, за некое. Мене ми се интересни ја пошто сум ја љубител, тука доаѓаат колекционери, значи повторно љубители на музика и разговараме повторно за музика. Меѓутоа, можеби некои се најдоа запоставени затоа што последните 2-3 години од кога ми е Дукенот нова локација во МКЦ, продавницава аптека, а бев фокусиран на книгата, па знаја да ме затекнат по цел ден на компјутер да типкам и да пишувам, па и не им обраќа многу внимание, али во секој случај тоа се музички муабети секогаш и мене ми е драго со било кој дали е моја генерација или 20 години постар или 20 години помлад од мене да разговараме за музика на било која тема секогаш. Тие што ќе дојдат од панк сцената што сте вие влюбени, ќе те хардкор спомнате, ги оставате на полиците или веднаш си ги тргате кај вас дома? Добро прашање. Значи долги години, иако Духенот е 9 години. На неколку локации сменив. Значи долги години кај мене не можеа да најдат панк плочи затоа што све собирав. Ево последно време решив да не правам така веќе затоа што не наоѓам време да преслушам се и само дома ги редам по рафтовите, а од друга страна не сум приставица на оние кои што само редат, а не го употребуваат, па решив се она што ќе дојде во Дуќенот ќе го набавам, достане тука некои помлади генерации да се едуцираат на таа музика. Јас доволно сум едуциран, имам дома неколку илјади носачи на звук, што на CD, што на плочи, што на касети, што на сите формати. Што во моментов е на грамофон? А на грамофонот, значи, интензивно во периодот преслушувам само македонска музика. Само македонска... Чија? Што во моментов е добро, актуелно и треба да се слушате? Па... Како, нели, од Тошо Филиповски. Се... Препорак. Знаат, оние кои што ме познаваат, знаат што ќе кажам, за се она што го издадува на винили е одлично. Не го сакам многу тој CD формат, не дека го омаловажува, меѓутоа сметам дека е дојдено времето и самите и помлади и постари бендови морат да ги вадат материјалите на винили. Тоа е некој документ кој што е посимпатичен, пошармантен, харизматичен, има некој свој дух и подолго трае. Како архив е многу подобар и затоа све она што во последно време се издаде, а минатата година имаме 12-13 винилни изданија, како никоја година досега во историјата на македонската музика, па дури тоа е една шестина од вкупната дискографија, винилна дискографија во македонската музика. За жал оваа година некако поспоро ми тргнаа бендоиве. Значи, освен ова Бастион, еве Стил Темпл го очекуваме, а на Васко Атанасовски го очекуваме вториот соло албум. Мислам дека нема некои... Некако ми е затишија, упатувам апел до бендоиве да се потрудат да ги објавуваат материјалите на винил. Кажувате дека ова е, како ви беше, македонската рок музика е нашиот што? На сегашноста? На слободата. На слободата. На слободата, нашиот глас на слободата. Нашиот глас на слободата. Да. А тоа е уште една теза која застапувам, а тоа е да е како никогаш во последните 10 години македонската рок поезија, значи рок музика, рок поезија се едно, изразот на македонските бендови е ангажиран како никогаш досега. Социјално, економски, политички, било кој аспект, бендовите не се само да пеат за љубовта, не знам било како, ангажирани, значи ситуацијава со она што се случува во нивното секојдневие, совршено, квалитетно и прецизно го одразуваат во своите текстови. Затоа сметам дека рок музиката може да ги разбуди и оние подзаспаните, обични луѓе, кои што некако се пасивизираа во изминативе години. Не сметам, не го ова врзувам со политика и со случување во една власт, друга. Не сакам, сметам дека кризава трае многу подолго. Значи, одличен аспект гледано, јас не ја обидувам предходната власт затоа што аплициравме, одбиваше. И пред неа имаше власт која што исто не наоѓаше разбирање за рок музиката, па веројатно и по неа ќе се поваа ќе следуваа некои што не разбираат. А по ова следува проект на едиција македонски винили, претпоставувам. Да, апсолутно, тоа е
Тоа е нешто што успеав да направам. Ја до сега сум направил неколку винили, меѓутоа, не сум финансиски толку моќен, никогаш не успеам да најдам спонзори за ништо што работам во животот, или нешто минимално повеќе на пријателска база, некој ќе ми помогне за да истрајам у приказнава, али секогаш знам да најдам добар човек кој што може да подржи добра идеја. Значи, објавив пред минатата година комплетна дискографија на Падот на Византија, еден легендарен бенд од средината на 80-те, кој што никогаш не успеа да дојде до винил, а било каков носач на звук, а во тој краток период на постоење доби култен статус и на просторите на некогашна Југославија. Наистина култен бенд, и тоа ми беше желба со години, и стално со Горан Трајковски, кој што подоцна Анастасија ја направи, стално му викав, друже, еден ден ќе ти направам винил, што сака нека биде. И успеав да најдам еден пријател, љубеник во Падот на Византија, кој што потекло од Мостар, живее во Шведска, кој што има издавачка куќа и кој што го убедив пред затварањето на издавачката куќа како 33-то издание да го објави Падот на Византија како винил во боја, со бонус CD кој што тотален различен материјал од винилот, значи не е она винил и CD исто, па како гратис, различен материјал и со еден буклет кој што е всушност книга. Многумина веројатно сега од кога излезе оваа македонска рок енциклопедија се наоѓаат сами себе си фатени, па ние веројатно не сме биле ни свесни дека сме биле живи сведоци на нешто што се нарекува македонска рок историја. Затоа што сме биле нели се собрале бенд во гаража, така обично таму се бендовите, таму вежбаат, и сме биле самите сведоци на некои бендови дека ете тие се сега дел од една ваква рок енциклопедија. Ова што го кажуваш е еден од проблемите со кои се сочува. Значи, иако се знам со сите овие, со најголем дел од луѓето, имав многу често во секој разговор една увертира од 15 минути да го убедам дека он на што го оставил како наследство, што пред 10, 20, 30 години го создавал, е вредно. Дека тој труд кој што они сега го минимализира, тајде детска работа, оставил трага и сменил нечи поглед. Некоја негова песна сменила, направила едно цело движење. Значи, многу нешта променили луѓето, дали од скромност, дали од несигурност во тоа што го твореле, може би тоа тогаш било наивно, а меѓутоа оставајле креативни, многу квалитетни дела. Верувајте, многу од богатството не е извадено. Може би, да, не, трендови дали следите? Не баш. Не баш. Ме фатија колеги од МКЦ дека не следам, ми спомнуваат за фестивалот Здраво млади, кој што во септември ке следува, ми кажуваат имиња кои што ги најавуваат. Некако не сум баш многу запознаен. А дома следам овде во Македонија, значи, и демо бендови се уште ме интересира да се појавам на концерт на некој демо бенд. Да видам. Колку стана од примерусите? Имавте една промотивна цена пред промоцијата, понатаму друга цена, сега колку од изданијата значи, направив, се? Која е оптималната бројка? 1000? Не. 500, значи, ми се чудат, и тоа е еден мој инат. И тежи? 1000 кило е 700 грама? И 700, тоа е еден колега Грга од МКЦ. Веднаш која ја добивме, отиде да измери во МКЦ ресторантот да видам колку тежи кило и 700. Направи 2000 примероци. Значи, не дека сум претерано оптимист дека тоа ќе пламне, не знам што како, меѓутоа сметам дека ова не е билетристика која што ќе се продаве денес, утре за стару. Ова неколку генерации би требало да го, да го имаат, да го следат, да се инспирираат од ова. А со оглед дека финансиски поевтино ме кошта, ако направам 2000, отколку 500 по 500 по 500 и онака куберов со пари, така да се одлучив да загризам, да направам 2000 примероци, па нека се продаваат со години. Меѓутоа, она што го споменавте, првите 500 примероци ветив и ги нумерирав. Значи, limited edition, од 0 до 5, од 1 до 500, подпишани од моја страна, најголем дел ги посветив и лично, и со бонус налепница и една CD компилација, која што исто ја направив 2001 година, но не успеав да најдам финанси за да направам омот каков што имав замислено да направам и ја оставив така. Сега направив еден импровизиран джекет омот кој што оди во тие први 500 примероци. Тоа е историја на македонскиот панк од 79 до 2001 година, 33 бенда. И за крај, веќе, нели, што рекоа? Реков дека ми беше интересно, сакам да ги споделам. Станавме народни херои, меѓу оние што се нашле на ова дело, а не биле ни свесни дека, како што велите самиот, дека нешто вредно направиле за рок музиката. Ако може сега тука да те прекинем околу тоа народни херои, овие луѓе, 2500 се народните херои кои што оваа држава треба да ги признае. Тие, со инструменти во раце, го создавале
идентитетот на овој народ. Ја создавале оваа држава, некој порано, некој подоцна. Тие се вистинските народни херои кои што треба да им се отдаде признание. Така е. Благодарам Тошо што идните генерации ќе имат богатство во рацете. Да го видиме како задолжителна лектира од 5 до 8. Ова посебно ми беше креативен коментар, да. Ма ја би остарил културен... средно, малку средно ми забушаваат децава. Културен настан на годината, да, според Звездан Георгиевски, нашиот долгогодишен новинар. Благодарам на Звездан Говидов, да. Тошо е победник на маратонот, Тошо за академик. Рано е, ама како што сум тренирал со 10 тома, така да. Не знам они кога ќе ја направат нивната меѓу останатите фотографија од Александар Георгиев од долгогодишниот фотограф од екран рече дека како некогаш бил на некое збеднување кога навистина имало следбеници од рок музиката и му било задоволство да фотографира. Јас благодарам и на Александар и на сите оние фотографи кои што овде под фотографија не ги споменав, меѓутоа ги забележав како имиња и презимиња, знаејќи го или успевајќи да го препознаам нивниот стил. И упатувам апел, значи ако можам да искористам и дел од времето за тоа. Значи едно, да, фотографиите само, кои да што ги препознаат, да ми се јават, сакам во следното издание да ги подпишам. Друго, бендови, луѓе кои што свириле, има овде контакти во енциклопедијата, нека ме контактираат, со секој ќе се видам, ќе разговарам. А за вториот том се разбира и за дополнување на ова, значи апел до сите оние кои што знаат бендови да ме контактираат. И ако имам време, уште една идеја што сакам да ја напоменам. Ке ја кажеме? Ако ми дозволите, ајде, значи ова е само сам почеток на еден многу пообемен проект кој што со години се обидувам да го стартувам, а како што сум упорен ќе го направам. Тоа е Центар за истражување, архивирање и промовирање на македонската музика, едно фигуративно име, меѓутоа се однесува на архив, музеј, библиотека, било што кој што ќе ги собере сето, сета осташтина, културна осташтина што се однесува до македонската рок музика на едно место, во соработка со други институции од културата ќе прави истражување, обработка, дигитализација на тие материјали и зашто да некако музеј ќе ги изложува тие материјали до публиката и другите сегменти. Разговорав, да не ги набројам. Разговорав може да го продолжиме, нели? Втор дел, како што и се јас сум за тоа, на самиот почеток ти реков. Една обединувачка средба направивме, верувам за сите оние што ја сакаат рок музиката и ќе ги слушнеме спати тие са дел од некоја рок историја, испиша, кога голема страница. Да, испиша, да, 22 години на македонската сцена и како беше на македонската рок музика е нашиот глас на слобода. На слободата. Ви благодарам за вашето гостување, тоа што Филиповски ми беше задоволство. И мен. Продолжуваме ние со ИТН, бидете заедно со телевизија Нова, хитот на неделата, Нина Јанева и ова е крај. Доволно кажа, молчејки. Немам веќе што да барам овде. Сите наши спомени, заборавки потопи, се заборави. И без да трошам тон, енергија и зборови, ке го кажам она што немаш храброст да го кажеш ти. Ова е крај, собирам се, одам се, губам, не ми уплашен, те оставам во твојот свет. Ова е крај, повеќе не се трудам, се што дадо ветер онесен, ова е крај. Заедно многу сме минале, радости, океани, горки сози. Но за нас сега доцна е, доцна е. Нема веќе, доста беше, доста е. И без да
trošam ton energija i zborovi. Kego kažem ona što nemaš hrabrost da go kažeš ti. Ova je kraj, zobiram sve, odam se kubam. Ne mi uplašen, te ostavem, to je sve. Афродита е се секогаш мојот избор, бидејќи се најдобри и најефикасни во својата работа и се мој избор повеќе од 10 години. Не е тоа за џабе. Секако дека мојот избор е Афродита Ес. Тие со години се грижат за мојата убавина, тие се одлични и јас не ги менувам. Афродита Ес е мојот избор со години наназад, зашто ми го нуди вистинското решение за здрава, убава и негувана кожа. Животот е порелаксиран со Афродита Ес и затоа тие се секогаш мојот прв избор. Афродита Ес се грижи за мојот изглед 10 години. Нивната професионалност ме направи да верувам уште од првиот момент. Афродита Ес се вистински професионалци и затоа ја негуваме врската и почита повеќе од 20 години. Афродита Ес е мојата најдобра и најсигурна опција. Со соодветна нега, со квалитетна козметика и со искуството и стручноста на Афродита Ес, нема потреба да се плашиме од годините и од старењето. Туку да уживаме во нив. Тајната на сите тајни лежи во Афродита Ес. Да, продолжуваме со отворената попладневна програма на телевизија Нова, наречена информација точна на време, или ИТН, и така натаму дојдовме до следниот разговор. Ќе зборуваме малку за рок културата или воопшто за оние основоположници на метал кор во Македонија и на Балканот. Станува збор за групата СМАТ. Тука ни се Ѓорги Иловски. Здраво, и да Горан Ристевски. Здраво. Да. Повеќе од 22, односно повеќе од 20 години сте веќе на македонската музичка сцена, поточно 22 од 1996. Кој сте СМАТ и како ја почнавте вашата музичка приказна? Приказната ја почнавме како дечиња во основна школа, во 7-8 одделение. И сакавме да направиме бенд каде, нели, ќе почнеме го правиме тоа што го гледаме и тоа што го сакаме. Многу наивно, базирано на љубов, на емоција. И еве, мене се уште ме држи истата емоција исти од правевте во кога почнавме 96-та година.
се, нели времињата се менуваат, не смислите членови од тогаш, нормално, но сепак. Имавте смена на гитаристата, Дејан Николовски, Гајка? Да, Гајка 2012 година беше смена, да. Така. Од промоцијата. 2012 година, после промоцијата на прошлиот албум. Да. Останавме без Дејан, но сепак продолживме се, одлучивме на тој чекор. Да. Сега е Неврус? Сега е Неврус, Неврус Байрам. Многу добар гитариста и добар професор по гитара. Да. Потврдува го. Првично од мене ми е многу близок другарувше од средна. И мислам кога бев во Америка 2012-та требаше да се случат некои концерти со Сматно, ја не бев тука и им кажав луѓе вака и вака, Неврус другар ми е многу добро свири, земете го и отпосле некако така нормално си дојде да работи, да си се вклопи он со нас како друштво прво. После влезе и во бендот како официјален член, така да. А тогаш супер, беше некој концерт, требаше да свириме со Hatebreed, значи не беше некој позначен настан, настап. И Горан беше во Америка. Викам, дај најди замена, затоа што не би сакал ни јас, ни други да го испуштиме овој концерт. И така не вразуваме. Да, поводот за вашето гостување е најновиот албум, Тие се насекаде. 9 мај, символично на денот на ослободување. Ослободување од фашизмот. Тогаш ја договоривме промоцијата, значи промоцијата беше ден по промоцијата на Тошо Филипов. Тоа да. Сега се сретнавме на Брзин, супер дојде тоа, искрено. Да. Да, да, да. И Тошо, меѓу останато, добро, да кажеме прво за албумот, да, како што, или за името Тие се насекаде. Кои се се тие насекаде? И дали се уште, читајќи од претходните интервјуа ваши за претходниот албум, пред 5 години, така? Да. И имате, после 5 години пауза, 5-ти албум издавате, но муабетот ми е дека има прашање Тошо, после ќе ви го поставам. Во однос на вашето музичко образование. Тие се насекаде инспирација за овој албум? Меѓу останатото, подготвувајќи се, всушност тоа ми текна дека истото што важеше за претходниот албум пред 5 години, истото важи за ова. Дека нешто што е подпросечно е вау, тоа е добро и сите му аплодираат, се уште да. Се уште сме во криза, се уште сме во транзиција, се тоа што сте го кажале за претходниот албум, се уште важи за ова. Тоа му беше пишање. Да, подполно така, подполно како што сме кажале пред 5-6 години. Да, веќе 6. Така и сега. Да. Само за овој албум малку се одлучивме на различен пристап на целата ситуација. Значи, ако мислевме дека е доволно да се служиме со некаква се символика за да ги опишеме главните виновници на целата ситуација и ние сме заглавени од транзиција, и јас и ти, нас Горан да не кажам, па Горан е генерација која е родена у транзиција. Ја во Македонија сум роден. Самостојна Македонија, да. Да. Може ли најпрво да го погледнеме вашиот видео запис? Тоа е видео запис. Единствениот вашиот видео запис. Да. Сега прво ќе ти обяснам за новиот албум, па после ќе го погледнеме. 5 секунди. Добре. Да ти кажам која е разликата тоа што сме го збориле тогаш и тоа се. Разликата е таа што се уште главните играчи се исти, но народот како не сака да го каже своето незадоволство јавно и само ги менуваат актерите на целата игра, незадоволството седи и по полека нели достигнува некои размери кои стварно не може да се издржат. И решивме веќе да не се служиме со символики, да не ставаме костури, не знам што по целата од нашиот артворк, нашите видеа, го решивме едноставно да ги ставиме вистинските актери. Така да не знам дали ви е подготвен омотот од новиот албум. Да, подготвени сме, да. Подготвени сме, да. Го погледнавме веќе омотот на вашиот нов албум, сите се наредени на Тајната вечера, нели? Да. Да го погледнеме единствениот ваш засега после 22 години, ќе ми кажете зошто не се скупиле досега куцките за друг, нели, видео запис. Од Гјуле е авторот на овој видеозапис, Срце на Бина. Смат веројатно ставаат Срце на Бина. Да го погледнеме видеозаписот, па ќе продолжиме со разговорот. Едно срце за љубов и почит. Едно срце и небо во очи. Едно срце у како не забива.
Да, од минатиот ваш албум, така? Да. Е оваа песна, Срце на Бина, оставате ли Срце на Бина? Смат. Секој пот. Не поминува концерт тоа да не се случи. Еве што нели претходно на прашање пред 5 години, еве што сте кажале, зошто насловен Мемуарите на скршениот човек, тоа е вашиот минат албум од 2012, цели 6 години да чекавте да нова инспирација, односно инспирацијата е веројатно иста, емотивните текстови се тука, но велите доколку ги прочитате текстовите, ќе видите зошто токму така наречен албумот, опфатени се две генерации, едни кои ги зафатила транзицијата, а други кои се родиле во неа и не знаат ништо освен зборот криза и реченицата кјути може да биде полоша. Така. Некако зборот рецесија не ги плаши многу за тоа што треба да имаш, за да знаеш како е да немаш, подобро е да издаваме албуми отколку да издаваме државата. Истото ова важи за најновиот албум Тие се на сега. Да. Фала многу пријатно. Истото важи и ќе важи и во иднина. Која е разликата? Како што ти кажав и предходно. Овдека имаме ситуации поврзани директно. Ти кажа сега спот немаме, сега допрва ќе правиме спот. Да, дури два. Два спота ќе правиме. Едниот е за песната која се вика Во мојот град. И песната е посветена на децата кои го загубија животот како Тамара, како Мартин и децата од Смилковско езеро. Така да малце е различно од прошлиот албум. Затоа што ако тогаш не слушна, сега мислам ќе не слушна тие што треба. Ако тогаш не кажувавте кому е посветено, да, сега... Да, сега кажуваме за тоа. Баш кажувате, да. Кому, како, што. Така? Пред 20 години, кога почнувавте, не имаше во Македонија металкор? Имаше метал, имаше хардкор, ама немаше некој кој ги... Нели, ги меша, ги микса тие... Мислам дека воопшто во светот не постоеше металкор. Тоа време. Постоеше, ама не беше под зборот металкор. Да, иначе постоја, нели, бендовиот кој ние сме гледале.
како треба тоа и да звучи. И како тогаш, пред 22 години? Пред 22 години, да. Да. Па тогаш, како да ти кажам, не знам дали ти текнува, си ти имав мисти гитарик. Во Македонија можеше да се купи само од едно место. Од каде? Е, сега да му правиме реклама, зашто работи продавницата. Сеуште? Ја, да, ага, да. Добро. И сеуште работи, тогаш имаше само такви гитари, сите свиравме исти гитари, цела моја генерација имавме, нели? Сега тогаш плачевме за гитари како сега што плача за новиот iPhone, новиот Samsung. Значи тоа беше тотално друго време. Сакавме тоа, таму се социализиравме на проби, таму се разменувавме идеи, таму се дружевме, таму го поминувавме целото наше време, бевме нели послободни. Беше поразлично, беше малце по-лу. Од овој гледан аспект, мислам дека е... Тоже Филиповски беше предходниот наш гостин, бевте на промоцијата на Македонска рок енциклопедија, да? Да. Се најдовте таму, очекувавте дека ќе бидете дел од тие бендови? Па да, тоа унапред беше договорено, мислам. Тебе ти пиша така, да. Да, сепак тоа што требаше да ги собере сите информации кои ги имаше за сите бендови, тоа е обемен материјал. Буквално на секој бенд, дали една песна направил албум, не е битно, на секој пиша. Било каква информација да добија тој бенд за да го направи сите тоа. Мислам, тоа е многу голем труд. Бара многу време и стварно свака му част за сите тоа. Да. Само 6 години. Исто кај и нашиот албум, со тоа што нашиот е на CD. Да. Некако поразлично. Тушо Филиповски ве прашува како сте го започнале вашето музичко образование. И кога сте биле вие, како сте го чувале, сте биле бебиситери на неговото дете? Музичкото образование... Заедно сте растеле, всушност, 22 години с мат и 22 години има синот на Тушо Филиповски. Да. Значи, ние и приватно се знаеме со Тушка, се знаеме со години. Првиот албум, дори заедно го издадовме с мат, тогаш имаше фестивал Тошо, дете на 21 век беше, ако добро се сеќавам. Тогаш излезе за првиот албум с мат. Петар беше мал, јас не работев, Тошо работеше и пријателски ми кажа дали би го почувал две недели додека се снајдеме. Викам, нема проблем, Петар со мене седеше борба. Тошо беше едукаторот. Меѓу останатите, верувам, така, како музички едукатор на оно што било предходно, или? Јас не го фатив тоа време, они би знаеле најубаво. Тошо на времето имаше добра емисија на телевизија која беше едукација за не само за музички правци, туку и за музиката во Македонија. Значи, цела таа една генерација. Му должи едно благодарам на Тошо, пошто ги опати. Ние бевме малце подоцна, закаснивме, не стигнавме да влеземе во тие емисии. Но емисијата беше одлично сработена за тоа време, уште еднаш ќе кажам. Редовна беше, еднаш неделна дава. Јас, како клинец, тогаш бев мал, дознав многу македонски бендови кои ден денеска ги слушам. Горан, како беше пред 22 години, како е сега? Па, Горан, пред 22 години имал 4 години. Пред 22 години. Добро. Така, што да. Слушавте тогаш? Ја на 4 години стварно не се сеќам што. Златно Славеќе беше. Но па најверојатно да. Знам дека кој бев прво второ одделение тоа Златно Славеќе беше хит и како се кажа супер звезда. Па имав некои мои соученици исто одеа на тоа па се смеевме бла бла. Ама намерно ве прашав ова беше... за тоа што како сте започнале да се занимавате со нешто што се нарекува металкор. Кој ви беше? Е па почнав со не знам, негде на моја 11-12 година почнав со гранч, да слушам и рок. Први бендови како, не знам, Нирвана, Металика подоцна, Pearl Jam и таков фазон на тие. И секако тоа сум го добил од постарите, од луѓе како Георги. Брат ми исто така постар и он почна пред мене тоа да го слуша. Па некако така природно си дојде да ми се засвига тој стил на музика и последователно си веше на се потешко и потешко. Потешкиот звук ми се допагаше многу повеќе него, да речам, поп звукот или било која друга музика. И така некако почнав и гитара да свирам и се запишав музичко, средно, завршив тоа, факултет не отидов на музичка академија. Продолжив со англиски, пошто англиски ми е, мислам, јазици ми се втора љубов после музиката. Така да... Но на музичко слушаше класика, нешто што нема да, врска со... Да, и... Плюс тоа е причината зашто и не продолжив таму. Да, Горан чекаше или хардкор предмет да има. Да. Ама ништо и се откаш. Така, да. И уште од мало они ме земаа, реално. 16 години имав, па прв пат како замена бидов во смат. Тоа беше. Сега 10 години правам. Да, да.
Тоа беше исто концерт некој битен, а не требаше втора гитара. Да, да. Е, кој концерт битен? Па свирепме со Медбол во Белград и ни требаше некој да дојде, пошто музиката е сепак со две гитари и Горан секогаш доаѓаше на замена, значи започна со нас така. Исто како и Деврус. И јас немам збор, ја прво тога шум кога беше мал требаше да идам дома барам одобрување од родители, да, дали може, дали не може. Да, и... да беше многу смешна ситуација, да. Кој е тој Ѓорги, нека дојде дома да видиме со кога ќе го оставам син. Која фамилија? Да, да, шо дете? Баш така, баш така. Шо дете? Шо дете? И веројатно сте се покажале позитивно и па да, се уште сме да. Родителите. Чим сме се уште заедно во овој бенд и направивме. А што некогаш татко ви избореше? Е, татко ми, мојот татко или неговиот? Не. Па текстот веројатно е татко ми често збореше. Па татко ми зборува многу работи, се уште збори. Нели тоа му е работа татко. Песна да треба да ја чујат сега да ги кажувам тие зборови на телевизија, малце ќе биде глупо. Татко ми често збореше дека ништо не е како што беше. Добро. Е сега он се поврзувал со некое свое време во кој он живел, каде што било поразлично за него. И сега, пробувајќи да го воспитува своето дете, му пренесува знаења предходни и на крајот ќе види дека тоа се е джабе, затоа што времето во кој тој растел, времето во кој јас сум растел, се тотално различни. А тоа го стави во песна, за кој како ќе ја свати песната. Ама... Тоа е тоа. А ако имате можност да застанете пред голема сцена, ама не на музичка бина, туку некаде. Што би кажале во име на народот? Во името на народот? Јас мислам дека доволно е. Зборуваме за македонски... Еве, имате можност сега да кажувате, на ваква емисија, да. Ќе кажеме дека народот да не заборава се што му се случувало овие 20 години. Значи, да не се води од таа историја која е близка и што се прави сега и да гледа вака. Туку да се врати малце наназад, да не ги заборави сите оние работи кои што не се случува. Значи, да не ја заборави поделбат како Македонија стана самостојна држава. Да не ги заборави сите оние работи кои се случија во приватизацијата. Да не заборави како сите овие бизнисмени се збогатија. Да не заборави како ги навлекува сите наши врсници на дроги за нивните деца да може да студираат надвор. Да не заборави како ги шептеа нивните имиња по улица додека шета, затоа што тоа сепак се луѓе кои се слични на мене и вас и сите ќе завршиме на исто место, два на два. Така да, не би требало да заборавите на тоа. Зошто баш сега во овој албум се решивте некого да баш послучите? Затоа што досега сте биле дел, нели текстовите биле, ама биле провлечени нели и други некои моменти. Има симболика, така? Симболика, да, но никогаш со вперен прст, да речам. Зошто баш сега се одлучивте на ваков чекор во овој најнов албум, тие се насекаде? И како да не бидеме дел од тие што се насекаде, да не не провлечат во таа толпа? Ние влегуваме во... Они не провлекуваат секој ден. Со тоа што ни даваат информации за да го отргнат нашето внимание од тоа што на вистина нам ни е битно. Значи тоа што се нарекува живот и нормален живот треба да го имаме сите, имаме право на тоа, така? Нашето внимание секојдневно е свртено кон све, само не кон тоа. Така да ние влегуваме во нивната игра цело време. Тоа мислам дека го знаат сите. Тоа не е некоја тајна. Тоа што го кажуваме не е некоја тајна која ние као бле храбри сме. Тоа сите луѓе го мислат. Секој наш текст, секоја песна од новиот албум, сигурен сум дека го мислат. Ние само имавме, нели, собравме храброст тоа да го кажеме јавно. Да, после цели 6 години повторно албум и после исто толку години, нели, ќе имате и концертна промоција. Прво се случи оваа слушачка промоција, да, така, слушачка на тие се насекаде на 9 мај, символичен или датум од ослободувањето од фашизмот, тој датум го одбравте како датум за промоција. Каде ќе се случи освен The Festival? Првиот концерт, првиот настап ни е на The Festival, сега тоа е лето. Да. А концертната промоција што ќе биде смат, ќе биде по летото. Се уште немаме точен датум закажано за да објавиме, но концертите на смат се секогаш една забава, прослава,
може да се пофалиме дека Смат има најдобра публика од сите бендови. Зошто? Концертите секогаш се распродадени. Зошто има најдобра публика? Затоа што остава срце на бина, дава 110%. Никогаш не размислуваме како ќе излеземе. Даваме све. Па и да биде последен концерт, нека биде. А што за оние што имате, да, многу добра публика, следбеници, но има некој што не им се допаѓа и... Лукање по Смат, вакви се, такви се. Супер е тоа. Па, тоа е... Тоа веројатно ве одржува и повеќе до тоа да тај повеќе и 120%, како беше ова. Ја секогаш им викам и на бендот, им кажувам, тоа е исто како храна. Музиката е како храна, не може сите исто да ни се допаѓа. Ја може сакам брокула Горан неке, сега јас на Горан му речам ти мора да јадеш брокула или он мене ми рече ти мораш да јадеш спанак, не сакам. Дури не ни треба тие луѓе да доаѓаат на концерт. Подобро да не дојдат, него да дојдат само за да кажат нешто лошо. Веројатно и 100 души да дојдат, нека дојдат 100 души искрени. Так. Тој што навистина платил за концертот сака да го гледа бендот, тој ни вреди макар и двајца да се купи. А каде ќе биде концертната промоција? Кажат на локација? Не. Не би знаеле уште. Не? Денсинг сала на МКЦ. Сигурно. Каде што се случи концертна промоција, односно 20 години Смат. Да. Како си поминавте тогаш? Гледав снимки, било лудница. До сега најдобар концерт на Смат. Да. Лудило. Значи, буквално беше лудило со баки. Со... Значи, вистинска прослава, затоа ќе кажам. Ние имаме стварно добра публика, лојална, која ги пее песните од почеток до крај. Да, не сакам погрешно ме сфатат дека други бендови немаат, не, имаат, но дека на концертите се случува некаква поразлична хемија. Јас сум бил на многу концерти, на многу фестивали, ова е нешто друго. Го сваќаат Смат како нешто нивно, како нешто свое. Заедно пораснавме, заедно дишевме воздух во овој град. Нашите приказни се заеднички, како нели, тука не поврзува сите во ова студио, имаме заедничка приказ. Прво, сме растели у градов. Не може да се глумиме нешто што не сме, пошто знаеме што сме, знаеме вистината. Сме излагале на исти места. Тоа е. Понатаму, што планирате да правите освен овие два видеозаписи? Овие два спота? Значи, ние не сме бенд кој планира дека тоа да го прави у наредните две години, као некој план. Не излегуваат плановите, или? Не излегуваат. До сега се што сме зацртале, не излегуваат. А зошто тогаш не заскупиле коцкичките да направите за 22 години кариера само еден видеозапис? Што ми не достасуваш? Ајде, вака јас ке те прашам, веќе која ова десети пат е прашањето поставено. Не. Колку пати сте го пуштиле во вашата телевизија спотот на бендот Смат? Денеска прв пат. Да. Колку е стар спотот? 6 години. Дали ке имаше некаква разлика ако ние дојдовме овдека со 10 спота? Телевизијава не постоеше пред 6 години. Да, во право си, ама тоа е со истите медиуми. Од кога постои телевизијата? Еве, 2 години да постои. Да. Еднаш е пуштен спотот. Димавме 10 спота, нема никаква разлика. Ние ќе ги направиме, ќе ги ставиме на YouTube и така натаму. Но ве немаше 6 години. Да, затоа што сакавме да направиме стварно добар албум. Значи јас кога ќе дојдам да ти кажам дека албумот е сниман со светски продуцент на кој ние сме сакале тој да ни го снима. Кој ви е продуцентот од Бугарија? Горан. Не. Горан? Не. Плюс него мастеринг е во Бугарија, така? Не, тоа од Бугарија си беше со минатиот албум. Овој албум го снимавме кај мене во студио, но во меѓувреме се одлучивме да го дозавршите процесот самото снимање, нели, за да се финализира звукот. Одлучивме да биде Ермин Хамидович од Мелбурн, по потекло од Босна, кој е стварно светски познат продуцент, микс инженер и мислевме дека тој е вистинскиот човек за звукот што ни треба за овој албум. Има номинација за Греми човек. Тој човек буквално од сите бендови што ги слушаме во таа метал сцена ги има работено. И тоа не кошта малце, нели, по самите тие ствари што ги има направено во минатото, не кошта малце и тоа беше доста голем замав наш да го направиме. Беше голем замав и за мене да го спремам цел тој продукт за да му го пратам како што треба за он да го доработи. На крај сите мислам дека дури над очекувањата ни излезе се. Презадоволни сме и од неговата работа и од песните како излегува во едно така ситно парче. Мислам дека вложивме буквално 110%. А помошта од кого најмногу ја добивате? Веројатно од она семејството. Предпоставувам. Каква помош? И финансиска. Не. Финансиската помош е само од бендот. Бендот сам. Само од фановите, од фановите. Не само финансирање. Да. Бендот Смат веќе 7 години се одржува сам.
Значи, не знам дали сте имале прилика, смат има свои мајци. Мајците, ние не вложуваме пари за да ги правим. Тоа ни е еден вид на маркетинг кој ние го користиме. И дизајнер да се опатени дел од нашите текстови. И финансиски не сме дали одамна пари за смарти. Тоа е добра работа. Тоа е добра работа? Да. А од концерти се заработува? Се заработува, но ние не свириме... Ако смат свири и да заработува од концерти, тогаш концертите нема да бидат нешто на која публиката стварно им се радува и да го гледаш ти тоа што си го гледала, нели, као да биде навистина. Да, но затоа се занимавате кои со плюс работа, така? Да. Никој не донал дома пари во своето семејство од бендот. Никој не ги рани децата дома или било што купува за дома од бендот. Сите овие пари што се до сега заработени за смат биле инвестирани или во мајци, или во снимање на нов албум, во спот, во што и да. Сите тие работи многу, опрема, многу кошта. Музичка. Опрема за бендот. Да. Така. Па пред се е за публиката. Исто и тоа ќе напоменев за зашто немаме спот. И тоа стварно многу кошта. Во денешно време, за еден доста квалитетен спот да се извади, стварно многу пари. И не може да си го приуштиме толку лесно тоа, ај ке кажеме утре ке снимаме спот. Може да снимаме спот со телефон, нема да изгледа на нешто посебно. Ама стварно, ако сакаме да направиме, ќе го направиме до крај. Ке одиме со сите салтанати и ќе изгледа добро и ќе бидеме сите задоволни. А од кого учавте кој ви беше репарат? Санаториум? Имате и песна? Значи, целиот таа приказна за Санаториум, кажам сега, тие се насекаде, е фрагмент од нивната песна Град. Значи, јас кога бев мал, прв бенд шо видов македонски лайф, што беа Санаториум. Прв бенд шо го видов на телевизија, беа Санаториум. И во мојата подсвест беше реченицата, тие се насекаде секогаш. Невидливи упорни во овој смрдлив град. И токму поради тоа имавме песна, направивме за албумот, се викаше тие се насекаде. Тие се насекаде околу нас, се ранат од нашата болка, се ранат од нашиот страв. И кога го добивме целиот продукт, крајниот производ од албумот, рековме, мислиме дека треба насловот на албумот да биде тие се насекаде. И јас не кривам дека имам влијанија, поготово од македонски артисти. Што тоа е нешто што не обкружи. Немате плюс влијанија од никој? Не, имаме, како нема. Не кријам. Кој? Да ги кажеме, тоа ми е моја прашање. Од кого имавте добрите примери, од кого ги учат? Добрите примери ги учев од бендовите. Сега нема да кажувам бендови со кои не сум растал, некои стари. Као има енциклопедија, може луѓе... Колко сте растеле? Јас растев со... Санаториум, Last Expedition, Бригаде оде, Ripping Treatment, Бумбикс, Флукс. Со Бумбикс, од Васко сте го чували детето на Тоши Крутос? Да, другари сме, со Васко сме малски другари. Така да. Заедно почнавме музика, да слушам, ама сепак ја си ги сакам као пријател. Ја и слушам нови бендови кои се македонски, не само тие биле кога сум бил дете, биле актуел. Некога сме кај новите бендови. Да. До каде е сега македонската рок музика? Зашто ова е се рок музика, така? Па, да речеме, да. Да речеме. До каде? Си постои се? Како плива во овој момент? Одлично. Според вас? Одлично. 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 Ке кажам дека многу далеку подобро него пора. Сега, знаете, луѓе ќе речат, нема више сцена. Па да, кога не си дошол на концерт, као знаеш ти дека има сцена. Или како е, нема ништо. Па нема, не си дошол. А има, доаѓаат светски бендови се. Порано не доаѓа, порано имавме еден ти фестивал, ја мислам дека одустане го изладевме тоа. Продиджи која бе. 100 години. Дојдоа, продиджи се 100 пати, тие луѓе не оти, дојдоа пак. Значи, доаѓаат добри метал концерти. Беа Сепултура, ќе дојдат Ед да Гейтс во декември. Доста хардкор бендови се носеле. Да. Да, ама не од светските бендови. Светски? Нашите како се? Па, да. Ако доаѓаат веќе светски бендови, нашите се... Кога зборуваме за звук, повеќе се сега можеш да споредиш македонски бенд со било кој светски бенд. Јас сигурно знам неколку кои се навистина добри, отколку порано. Порано навистина, не ни опрема ни ништо. Сега бендовите газа.
Да ги кажем останатите, не би било фер, нели? Да. Со кого започнавте, 22 години постоите, нели се менува и времињата, и тие што свира во СМАТ. Да ги кажем, навистина не би било фер. Не би било фер, да. Значи, бендот СМАТ започна со Дејан и со Игор. Јас, Дејан и Игор бевме во СМАТ. Потоа Бранко ни се приключи на Тапани, па потоа дојде Баге. Потоа дојде Дарко, и така натаму почна семенуваат луѓе при басисти и гитаристи. Но Дарко Најдовски, басистот, и Баге веќе сме ние заедно некои 17 години, така. 17 години? Да. Заедно раставте, заедно веројатно дишите, да. И така давате и цел бенд е од Ѓорче. Цел бенд е од Западна Скопје. Цел бенд сме од Ѓорче. Цел бенд сме од Ѓорче, Во западниот дел на градот сме. Не се сите од Ѓорче, ама имаме и од Хром, и од Влај, Добро, пак е Ѓорче Петров општина. Да, прв студиски албум истата таа, 96-та, СМАТ. Не е 96-та, 2001-та е баш, тој беше издаден на Дете на 21 век, фестивал. Е, тогаш па немаше ни студија кај го снима, саме го снимавме тото. Немавме ни средства тоа. Ќе прво на касети излезе. Јас ја имам така. А винил некогаш планирате да издаде? Да, во план е. За овој албум да. За овој албум да, издаде. Баш за овој албум? Значи, прво го избадите на CD. CD-то може да се го најдете, веќе го има во продажба во Југотон 1 и 2, нели се сега 2. Има и во едниот и другиот. За плоча, искрено ти кажам, ние кога почнавме, ова сега има некој наплив враќање на винилот, како некој помодарство е. И цените на винили се многу скапи. Не знам дали сте во тек. Мене ми нема никаква разлика. Носачна звук си е носачна звук. Дали е CD, дали е касета, дали е винил, на крајот на крева, на крајот на важно сме извадиле. Нема да нема да ги слуш, нема да ги пуштат. Зошто? Затоа што се е денеска еден клик. Да, one click away. Се е MP3. Да. Се е на YouTube, се е на MP3, тоа е тоа. А за тие симнување на музика, сте престалица или сакате да купите CD, сакате да го слушате од почеток до крај или сакате, не знам, ви се допаѓа некоја песна? Ако некој албум вреди и излезе дигитална копија од тој албум, нели си го симнуваш, не е битно како, го преслушаш. Ако тебе доволно ти се допаѓа тој албум, може и да го купиш. Никој не ти вика не го симнувај, купи го, не е фер за нас, бла бла бла. Джола е тип што години уназад е колекционер на CD-ња. На оригинал. Да. Јас сум аудиофил. Он по истиот начин оди, го симнува, ако му се допаѓа, ќе го купи. Не се проблем, тоа 10-12 долари онлайн нарачка. За човек што стварно сака да го купи албумот, ќе го купи. Кога последен пат вие сте биле никому на концерт? Јас? Вие двајца. Сега скоро бевме негде. Затоа што нели рековте, дојдете ни на концерт за да знаете што свириме, што пееме. Така музиката е за свирење и за пеење. Дизнац. Да, последен беше Дизнац од Австралија. Тоа беше пред еден месец. Бенто, од Австралија со две групи поддршка од Скопје. Што им препорачувате на бендовите што сега може да почнуваат со со музицирање, со свирење, велите многу помалку зборување, многу повеќе вежба. Па да, тоа она нели кој како ти е муавет, да, е да овој мене оној те. Не знам, срамежливи да прашаат, да подпрашаат што не знаат, што не ми е јасно, така. Да, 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 ќе ме види мене на улица и ќе рече: "Џоле, што да правиме?" Ќе го види Горан, абе кај снимавте, значи да не да те види тебе и да рече да немаат онакви некои мисли као: "Е, што кидаме емисија, таа емисија е у 4 сат, кој ќе не гледа, па нас намерно не ставаат така у ниједно." Не, да дојдат. Да ти речат: "Ќе не викнеш во емисија?" Кога ќе не викнеш во емисија? Значи само така. А кога си искрен, мислам дека од убави работи се случува. Музиката само да се свири и да се пее. И да се слуша. Добро. Најбитно е да се слуша. Значи, ако само ја свирим и ја пееме... Добро. Значи, треба да се слуша. Како да се слуша? Со срце, како што викате вие? Како се слуша музика? Да. Само со срце? Само со срце. Ако песната наежи, тоа што е добра песна. Ако е нешто, тоа не е. Како се одвива една проба на СМАТ? Многу досадно. Вистина? Да не доаѓам. Не. Па, пошто целта ни е да го отсвириме тоа што треба да го извежбаме, како што треба и си одиме дома.
Буквално е тоа, ништо друго. Може да е некоја караница тук таму, ама друго ништо посебно. Значи, на смат проби нема видиш пиење, да. Нема видиш пушење цигари, нема видиш зборење. Доаѓаме, ја свириме, после тоа може да правиме што. Е, да, моментот е тоа. Веројатно и од муабетот, татко ми што зборуваше како било некогаш. Ова веројатно метал кори и воопшто рок музиката ги осликува музичарите дека ама тие само пијат, се дрогираат, тоа е по гаражи, муабетот. Да, да, да. Па и дека нема сега да се разбереме, не излегол тој муабетот никогаш никаде. Да, да, да. Јас вака ќе кажам, одма ќе те повеам. Ајде да отидеме сите заедно на Аца Лукас на концерт. Да видиме каде тоа луѓето се дрогираат и да отидеме на некој, нели, рок. Јас само прашувам. Не, ти само пренесуваш мислењето на. Не, јас само прашувам. Да. Да отидеме на некој турбофолк завој да видиме кој тоа се дрогира. Дали се дрогираме ние, дали се дрогираат на рок концерти или на турбофолк. Па не знам дали ќе биде така, овие се дерат, сигурно дрогирани се. Тоа може да го каже некој необразуман човек, кој на вистина не сака да дознае музиката, не го интересира култура, различни видови култура и може да рече, абе, осте ги, тие викаат нешто. Абе, ако викам нешто, значи нешто сакам да кажам нешто битно, да ме чуеш треба. Добро, а се смеете затоа што вака ми изгледате многу така ратоборно, сакате да кажете да ве слушнат. Не дека јас се расправам со вас. Не, не, не. Јас само го прашувам. Си разменуваме мислења, така, тоа така, е дел. Да. Него не знам така гард имате ставено, па не ве напаѓам јас, само ве прашувам. Да. Така веројатно сте навикнат затоа што не секој ја слуша оваа музика, сега да се разбереме. Тоа се прашањата кои ми ги поставуваш ти, се прашањата кои ни ги поставуваат 90% од луѓето на улицата. Аве тоа, што музика ли бе, тоа се дерете, сте се собрале нешто. Уште ли пиете по гаражи, демек свирите, тие муабети нонстоп се шират. И што им делите вие? Да, уште. Пошто, мислам сега, да, уште. Они мислат дека ние само пиеме и ништо не правиме. Дека се собираме Я само... Ја не ни пием. Да. Ама ако нас не вози тој филм и како бенд го живееме тоа, не знам што има лошо во тоа. Или некои луѓе не го разбираат тоа, па джаби им збориш. Дојдоа ли оние што најмногу сакавте да бидат на она слушачка промоција а, тоа, на 9 мај? Тоа е тешко да се случи, пошто во тој простор каде што ја правевме таа слушачка, што собираше вакси у 150 луѓе, така да не е возможно. Па вие така се решевте таму да правите промоција? Секогаш правиме така, секогаш правиме така. Пред да правиме концерт за новиот албум, правиме слушачка каде што може чисто да се дојде една пијачка, да се напиеме сите заедно, да се видиме со фановите, со луѓето, да се подпишеме на некој CD и слично, да купи албумот. После се сликаме. Така. И секогаш давам некој си период каде што ќе можат луѓето да го преслушаат албумот, допрво може и да се купи, нели, уште. Па од после некако да го видиме тој фидбек со концерт. Дали им се свиѓа на луѓето албумот или не, допрво ќе тоа каже тоа. Имате ли некој, не знам, која популација најмногу го слуша? Од до. Од до? Млада популација, постара, не знам. Со таргетирање на публика? Па последниот концерт имаше доста млади нови луѓе. Да. Секогаш е тоа кај нас случај и кај другите бендови имам приметено, но нонстоп има нова публика и тоа е многу добро. Помали од вас? Па да. Значи збориме за средношколци, значи збориме и за средношколци, да. Некој што допрва веројатно ќе бидат новите. Да. Што новиот албум на Смат му е прв што го чул, пример. Има и такви, да. И какви се реакциите на таа најмлада популација? Средношколци, тинеџерска. Тие се најдобрите. Веројатно најискрената. Затоа што е искрена, тој доаѓа таму и тоа му е. Он не треба да се секира дали ќе иде на работа, дали ќе донесе плата, дали искрена љубов доаѓа. Ова му е. Му се допаѓа и ти кажува, ми се допаѓа или не ми се допаѓа. Мислам дека тоа е разликата. Највеќе да, купуваат и тие мајци, највеќе купуваат. Највеќе купуваат и цединја. Највеќе се сликаат со нас. Инспирацијата веќе се договоривме од каде ја црпите, од нашето секојдневие. Така, криза, транзиција, сите оно што нешто му аплаудираат, му се воодушевуваат, а вие не би го ставиле никаде. Но го кажувате како нешто што не чини, како што нешто што не е добро. Па, после толку години мислам дека луѓето се навикнаа да живеат таков живот, као, нели, да не им е убаво. Ако ништо им се случи убаво во живота, ја мислам ќе речат и абе што е работа, бе? Убаво нешто не се деа. Не ова е убаво, бе. Јас сум среќен. Среќни сте ве? Правики го ова? Да. Да.
Некако, само што излезе албум, ден тај, јас и Ѓорги највеќе тој ден поминавме време заедно, некако товар имавме во срце пред да се случи таа промоција, пошто толку време работиш на нешто и сакаш да е све совршено, све да е предобро, да има луѓе, да се купи албумот, да има позитивен фидбек. И некако од кога се случи таа промоција, утре ден ни падна тој товар од срце, дека конечно го направивме тоа што го сакаме и мислам дека тоа е доволен знак. Дека сме Вероятно, срекни имало премногу досадни проби за тие 6 години. Сега, ма на шала, добра насмеа, многу сте ми сериозни. И таму сме сериозни и тука се, тоа е. Да, ако не праша за бендот, одма менјаме пат. Да, да. Забележа, да не прашувам ништо подобно. А се смеете ли? Освен што се досадни пробите, кој го има последниот збор? Па не, мора да се договори. Мора. Тоа е некој некој лов. Но кој има последен збор? Е, дечки, вака ќе правиме се. Ме мора сите да кажеме, барем четворица, петорица да речат така да правиме, па тој едниот да му е налагон. Не е као, ја ќе кажам, сега готово. Баге, веројатно, викат, важи, брат. Не. Не, последниот збор е на Баге, секојаш, ама на шала сврта. Да. Аха, аха. Ама на крај по негово испаѓа. Е, сега. Зависи. Добро. Текстовите? За текстовите сум заложен јас. Да. Иако пишуваме смат, текстовите ги пишувам јас и посетувам долго време тоа да... Баш за овој албум поготово посетуваме со Горан у студио. Долго време за да испадне песна. Може би една песна е менувана по 20-30 пати, само за тоа што сега го имам. И заради тоа беше тоа што кажа Горан, тој терет. Тој притисок кој ние го чувствувавме, затоа што прво не се издава албум ваков. Може би луѓе не издале ваков албум никогаш во живот. А ние имаме тежина прво претходниот, тоа беше многу успешен албум. Треба да направим исто добар албум сега, така? Не сакавме да го издадеме ние за две години да биде као, еве, пробавме, не успеав. Задобре ли по-добра рецензија од Александр Саздовски? Никогаш. Никогаш. Не ли? Значи не е работата дали е таа позитивна или негативна. Рецензијата е суштинска. Како вие да сте ја пишувате? Така, како јас да имам така интервју да ги... Или како да бил со нас у тој процес од 6 години и бил дел некако и од текст, и од музика, и од се, и се тоа го вметна буквално како ние да сме го кажали. Како тоа што излезе на албум, буквално како и он да бил дел од тоа. Да, вели страста која произлегува од музиката, што сакам и позитивниот тилар на концертите, сматоа достојно го прават во изминативе 22 години. Мемуарите на скршен човек, период, нели, каде што си кажавте што имате да си кажете за 2012 година. А активни сте, долг период, многобројни фанови имате. Сакав да го најдам делот каде што е од рецензијата на Александар Саздовски, кој мислам дека подобра рецензија во живот нема напишано. Е, вели вака. Албумот продукцијски, вилите сакавме да го направиме чекор напред од нашиот предходен албум, а вистинските ликови и актерите, лицата што ни се познати, и на сите нам, веројатно ни се познати, ги пеете во најновиот албум «Тие се насекаде», долговувајќи го сите тоа во амбиентот од легендарната слика на Тајната Вича. Да, тоа е мислам од интервјуто, не е од рецензијата со Саздовски, некој интервју е што го прават за за овој албум. Еве го. На посебно ги сум поставил. Пивајќи го мракот од овие 10 песни и слушајќи ги зборовите што тие ги содржат, јасно е видувањето на скупската петорка. Воздигнувањето на подпросечноста е сеприсутно и сите поради тоа се екстремно срекни. Ова е подкрепено уште на стартот со стикови за луѓе без кичма и без став, што преоѓа во нихилистички или сурово реален заклучок дека никој не верува во никото, поради што последниот куршум најдобро е да се чува за себе. Но има додавка на ова, на тоа бендот не се надоврзува со посочување на виновниците, туку прави по паметен чекор, го поставува прашањето што ако ѓаволот си ти. Ова е следната ваша песна од албумот, односно што ако секој од нас е уверен да прави добри дела, како што бива убедени најголемите негативци во историјата. Така. Што ако и ние сме од тие негативците? Па тоа е или затоа ние треба... сме позитивците? Па не знам дали сме сите ние позитивците. Како што кажав нели на почетокот, што ако ѓаволот си ти е баш песна за тоа, каже Саздо, и најголемите негативци во историјата,
мислеа дека прават супер работа, да, како дека прават добри дела, дека така треба. Така треба. И да ден денес имаш такви луѓе. Така? Мислам, кој ќе го види омотот на самото ЦД, ќе знае за, за што зборувам. 25 годишен ќе правите нешто за 25 години? Мислам дека решивме после таа 20 годишнина веќе да не правиме роден ден. Не. Па да, мислам дека така беше. Муаветот, па, до сега правевме 15... Не славите роден ден и вака лично, не славите роден ден, не сте представници во радна на такви славења или... Зошто да ме славиш? Па славењето е убаво. Па наместо да го крстиме тоа 25 години, ќе го крстиме нов албум. Значи не мора да биде причина да се собереме. Пак треба да чекаме 6 години за нов албум? Не. Може нема да направиме воопшто нов албум. Тоа не се зна. Не може да кажеме да, новиот албум. Не, еве го новиот албум. Смат, може утре и да не постои. Што ќе направиме со тоа сега? Зошто не би постоал? Па... Живот е, се менуваат луѓе, се, не може да кажам, работеки 22 години на овој бенд, може да кажам дека може да нема 23 години. Само тоа ми е као поука од тоа што се случило претходно. Не може да кажам ништо сигурно, во, поготово во време во кое живее. Задоволни сте до сега што се имате кажано? Јавно? Да. На бина? Да. Со срце на бина? До прва ќе го кажувам, мислам дека. До прва ќе го кажувам. Албумов треба да се свири, така? Секако. Да видиме фестивал, концертна промоција, не знаеме место каде се и уште. Концертната реков во МКЦ ќе биде сигурно. Пак. За овој албум, да. Првиот настан после толку време, после 2 години не сме свирели лајв, ќе ни биде на Д фестивал. Во Дуер. Јас се посакувам да имате многу инспирација, да имате уште многу досадни проби, само во наводници, нели инспиративни да ви бидат секако? На проба се работи, не се зборува, тоа не е како закон. Така, да, да биде нели дел од нешто добро, така? Од добрите дела на Смат. Ви посакувам уште еднаш честитки за последниот ваш албум, тие се насекаде и посакувам многу успешни концерти, албуми, не знам, емисии да ве викаат повторно, нели? Ке чекаме нов видеозапис, па ќе го пуштиме на ТВ Нова. Да, новиот видеоспот ќе... Нема да исправаме грешката, затоа што не сме ние виновни, 6 години не сте биле тука, а ТВ Нова постои 2 години. И тоа е тоа. Го затвараме во амитот. 4 години се разлика. Јас само кажав пример за и другиве телевизии, нели? Зашто би правиле 10 спота, која другиве телевизии македонска музика не пушта? Значи, ние немаме култура, а ние работиме на субкултура. Тоа е малце лудо. Нашата субкултура се базира на културата. Културата, поп-музиката не постои, каде јас доаѓам да пуштаат потом? Да послушате што не ви се допаѓа од култура, во субкултура. Да. Па не би постоеле, веројат. Па, така му доаѓа. Некако логички, така му доаѓа, логички, да. Логички, нема спотови, нормално. Ако не го пуштаат спотот на Тамара, Каролина, како да ми го пуштат на Смат? Како сте, последно прашање уште едно за ЗАМП? Пантиеми? Па има? Постоите? Да, има. Не има, да. Последниот албум... Не има, ама... Не има, да. Не има. Ама, кој да се замара за тоа? Ја мислам дека, ајде да не зборам се и ЗАМ, да, доста товар си носам на својот грб, се уште ЗАМ да, да почнам да отворам уста, колку пари сум земал од ЗАМ, мислам дека... Да. Не, дали постоите? Прво тоа прашање. Да, не има, да, там сме, да, и постоим. Добро, да, тоа е доволно време. Концерт што го правевме. Добивме 63 денари. 63 денари? Да. Па тоа е нешто. Па да ги поздравиме за тоа. Да. Како писмата мене што ми стигаат, едно писмо е вака, ќе ми пратиме, срцки. Да, па не знам, ќе има по-добри времења, а? Само да се надеваме, ја мислам дека нема што да изгубиме после 23 години. Да, стварно. А во бавото време, ќе имате инспирација за пишување? Да, како не. Само тогаш ти доаѓаат убавите теми, љубав. Само тоа да не биде за 50 години од сега. Тогаш нема да имаме да се. Не за тоа што обично ни ви текстовите ви се за нешто што сакате да послушате дека не чини, дека не е добро. Па кој убаво, јас многу, многу радо би пишал ова е преубаво. Повеќе инспирација ќе имате тогаш ако има поубаво време. Да. Од ова? Да. Сегашново? Нормално. Да. Благодарам за вашето гостување, обитено. Хвала на поканата. Да. Толку за денешното издание на ИТН, информација точна и на времена, телевизија Нова е отворена за сите и за андерграунд сцена и за
оние што прават нели поп музика секојдневно на фреквенцијата на телевизија Нова 14 до 16:30 бидете и утре заедно со нас и секако најубав ден.